позади мене се наоѓа влезот во магацинот за кој што добивме информации дека се работи за магацин во кој што е складирана опрема за копање на криптовалути. Илегален бизнис кој што во моментов, според неофицијални информации, го води синот на покојниот Амди Бајрам, Елвис Бајрам, и Габриел Бајрам. Инаку, Елвис Бајрам во моментов е и советник во Советот на градот Скопје од редовите на СДСМ. До пред малку тука на лице место имаше и полиција, неколку полициски екипи, меѓу кои што и инспектори од полициска станица Центар, кои што дојдоа, само утврдија дека ние сме тука и си заминаа без да превземат никаква активност. Портпаролот на МВР, односно помошник министерот за односи со јавност Тони Ангеловски, не одговара на нашите повици, а немаме ни информација ниту дали ќе бидат превземени активности, ниту од обвинителството. Ние остануваме тука, се до конечна разврска на оваа ситуација.